Неколку пати утрово ви го најавивме доктор Миодраг Цекич, кој е доктор на науки по биоинженеринг и ви откривме дека тој комбинира вештачка интелигенција како и биоинженеринг за развивање на третман на канцер, односно рана диагностика. Ќе ни објасни се тој убаво. Знам дека сега замислувате некој повозрасен научник, меѓутоа Миодраг Цекич е млад човек и научник и се занимава со многу модерни токови, нели, во науката и технологии кои што треба да придонесат за општо добро или пак, нели, иновации во медицината воопшто. Добро утро и добро ни дојде. Добро утро, ви благодарам многу на поканата и баш ми е мило да вака ентузијастички и импулсивно што ќе започнеме денот. Да, јас се радувам што наши луѓе се во овој домен на науката на иднината, нели, каде што е вештачката интелигенција вклучена во служба, нели, на овие испитувања, третмани, диагностика и се останато, а токму во таа област сте и вие. На вие да бидеме, Миодраг. Па ајде за почеток да ни објасниш малку повеќе за овој персонализиран пристап кој што треба да се развија преку се во ова кога станува збор за пациентите и генерално за ова твоја работа, да не внесеш малку во целата. Така, да, тоа е едно пошироко поле, ама и поново поле. Така. На развој на, можам да кажам слободно, спој на медицината и она што го прави информатиката, посебно сега изразено со потенцијалот и апликативноста примената на самата вештачка интелигенција. Генерално станува збор за неинвазивни методи, каде што практично се истражува се она што живее во нашите црева. Така. Односно се прави дигитална слика, или јас го викам скриншот на нашиот организам, и се дигитализира она што живее во нашите црева, затоа што популарно се нарекува втор човечки геном. Так. Затоа што имаме повеќе од 100 пати поголем генетски потенцијал во цревото отколку во самиот човечки геном. Односно 10 пати повеќе бактерии отколку во целото тело. И идејата е преку дигитална форма, односно дигитализација на информацијата, односно бактериите кои живеат тука во самиот микробиом, да добиеме пресек и слика на она што се случува, а е многу поврзано, односно е директно поврзано со самата карциногенеза на колоректалниот карцином, меѓутоа и општата слика од аспект на воспаление, од аспект на потенцијал за развој од бенигна во малигна форма и така натаму. Така. Зошто толку интересно ми е да знам се насочите, откривте дека станува збор за едно посебно поле интересно, нели, во човековиот организам кога станува збор генералното и општото здравје, но зошто токму целото истражување или пак развојот на ова да оди во насока на тој тип на карцином? Така, значи генерално статистиката е црна. Пред се статистиката во Македонија е црна. Односно, колоректалниот карцином е еден од трите кои најмногу влијаат на стапката на смртност, меѓутоа и го погодуваат нашето население. Зборувам за нашата земја. И тоа се податоци кои минатата година и јавно ги презентирав во клиниката Жан Митрев. Тоа е едната причина, затоа што навистина сакам како човек да застанам во таа прва линија каде што ќе се соочиме со ова што се случува и се нарекува, нели, модерна чума. Од друга страна сум реално дете, односно од мали нозе растам под Хипократова заклетва, затоа што двајцата мои родители се доктори специјалисти, сега во пензија. И генерално уште во моментот кога се одлучував дали да преминам кон од средно образование во која насока да се насочам, генерално се насочив и одлучив, нормално со поддршка од родителите, да одам во електротехнички смер, односно да изучувам природни науки, каде што и одлучив да докторирам, односно да се насочам повеќе во делот на вештачка интелигенција, уште таму далечната 2011 година, 2012 година. Меѓутоа секогаш во мене имаше онаков импулс, една искра да не заборам на оној медицински дел, затоа што сум растен така, сум ги гледал моите родители како работат, како се борат во дејностите во кои си се стручни. И тоа беше причината зашто направив на некој начин спој, затоа што се мислев и едноставно реков сега е моментот кога можам да ги фузирам двете области и да се обидам буквално да бидам on the forefront на така наречената биоинформатика или биоинженерство. Да, и да им дадеш едно моќно оружје практично, ако можам така да кажам, на специјалистите кои што треба да ги третираат нешто што
тие го немаат во својот круг на знаење, на можности, нели, а токму тоа е иднината. Кажи ни нешто повеќе за твојата експертиза, поконкретно да разбереме. Во што си ти практично најкорисен или брилјантен, како Така, да. Јас имав чест да бидам дел од една интересна екипа на луѓе, со кои работевме уште во 2020-2021 година, 2022 година во Истанбул, како билатерална соработка помеѓу Универзитетот Свети Кирил и Методи и Аџибадем универзитетската клиника. И практично тоа е мултидисциплинарна група од луѓе кои се занимаваат со биологија, кои се занимаваат со информатика, со биоинформатика, молекуларна биологија и така натаму. Мојот дел, односно мојата експертиза е во делот на применета вештачка интелигенција, односно обработка на дигитализирана форма на податоци кои доаѓаат од човечкото тело и изградба на предиктивни алгоритми, односно работа со надгледувано машинско учење или supervised machine learning, кое учи од претходни патерни, во комбинација со статистичко моделирање со цел да добиеме предиктивен алгоритам за состојбата во која се наоѓа одреден организам или потенцијалот во кој се наоѓа одреден организам. Па така би рекол, значи работам на делот на дигитализација на релативната дистрибуција на бактерии кои се наоѓаат во цревата и изградба на алгоритми со висока точност кои може да им помогнат на онколозите во делот на диагностика, пред се рана диагностика, затоа што колоректалниот карцином генерално го делиме во 4 фази, меѓутоа тие се на многу тенка линија, значи особено од третата кон четвртата фаза и можноста се прошири во поголем дел од телото. И нели дополнително не само рана диагностика, туку и предиктивност во однос на потенцијал на воспалителни процеси и исто така како главен фокус самиот концепт на имунотерапија, односно резистентност на терапија. Значи ние генерално работевме на пронаоѓање на нови бактерии и изучување на постоечки бактерии како индивидуи и како симбиоза, како агрегирани бактерии, со цел да добиеме и слика за како можеме да им помогнеме на стручните медицински лица во делот на давање на терапија, односно пред и постоперативен третман кај самите пациенти. И интересно беше што утврдивме практично дека постојат бактерии кои живеат заедно и кои имаат моќ да абсорбираат, пример, хемотерапијата. Односно, се обидуваме да дојдеме до сознание кој ќе има возможност на медицинските лица слика дека може би треба да се реагира, односно да се даде терапија за да се намали одреден процент на одредена бактерија и присуство на одредена бактерија во организмот пред да се аплицира хемотерапија или радиотерапија со цел истата да биде ефикасна и да ги таргетира клетките кои генерално го предизвикуваат карциномот. Затоа велите персонализиран пристап, нели, бидејќи индивидуално со сликата која што ја овозможува, нели, сето ова може да се адаптира целиот третман, нели? Па и да се предвиди, велиш, нешто. Кои податоци тоа може да прогнозираат, да речам, развој на... Така, значи, прогнозата на било кој карцином, не само колоректалниот, е, јас би рекол, најголемиот предизвик на сите општествени чинители и оние во истражувачки и оние во применета медицина. Генерално овие алгоритми се основаат, баш како што напомнав, на методот на надгледувано учење и се обидуваат преку претходни патерни, односно образци на македонски јазик, да детектираат статистички низ матрица, да детектираат одредени појави или сознанија кои не се видливи со голо око. И сега ние работиме на максимизирање на нивната точност, која не е само точност од аспект на алгоритмичка точност, туку од аспект на сензитивност и специфичност како параметри во овој сегмент, меѓутоа повторно се базираат на матрица на претходни сознанија. И сега тука е многу интересно и многу значајно да не се генерално подпираме само на технологијата како таква, туку тука се значајни и многу податоци кои се поврзани со самиот наш начин на функционирање. Пример, како воздух дишеме, со што се храниме, каде живееме, кој е нивото на стрес и нормално клиничките параметри, односно оние параметри кои што се општи, возрастна група, генетски потенцијал, претходни заболувања, односно фамилиарно стебло, начин на третирање на претходни болести, затоа што утврдивме директна поврзаност на она што го истражувавме со претходни антибиотски, пример, третмани или третмани кои се поврзани со лекување на други состојби,
хронични или воспалителни состојби. Така што би рекол дека да, предиктивниот карактер и точноста на алгоритмите генерално можат да диагностицираат, односно можат да бидат од примена во тој дел. Меѓутоа има еден поголем екосистем од кој генерално зависи се. Да. Затоа велам не дека не е благодарно, меѓутоа во исто време е според мене баш потенцијална применета вештачка интелигенција со која ќе дадеме можност неинвазивно да добиеме одредена информација и слика која може да им помогне на стручните медицински лица за генерално таргетирање на оваа болест. А и за пациентите сигурно ќе биде многу попријатно преку овие методи, бидејќи се неинвазивни, да се доаѓа до податоци. Сега ние, за да ни помогнеш да го разбереме тој предизвик што е во третманот во однос на таа резистентност на терапија, зошто е тоа толку важно? Како стануваат отпорни, мислам, така, канцерот отпорен на терапија? Најнародски кажано, постојат бактерии кои имаат капацитет, односно способност да абсорбираат терапијата. Особено е значајно што тие живеат во симбиоза. Значи ние во рамките на истражувањата кои ги правиме не се ограничуваме само на индивидуалните бактериски родови по филогенетското дрво, туку генерално се обидуваме да сватиме како комбинација од бактериски родови, односно од бактерии, имаат каков е нивниот потенцијал да абсорбираат терапија. И практично наоѓаме сознанија и наоѓаме знаење кое ни укажува на фактот дека доколку се присутни во одреден релативен процент, има потенцијал да ја одбијат, односно да се случи резистентност кон самата терапија. Затоа има веќе публикации и ние со нашата публикација која направивме со универзитетите под капа на Европската асоциација за наука и технологија, потврдивме одредени бактериски родови и најдовме дополнителни потенцијални за истражување кои практично влијаат на овој процес. Баш имаше една Fusobacterium nucleatum во комбинација со Escherichia coli и Bacteroides fragilis, дека нивната комбинација практично дава се повеќе, се поврзува и дава потенцијал за резистентност на одредена терапија. Так. И тука е многу значајно да ги откриеме овие сегменти, да ги откриеме овие релации, корелации и влијанија со цел доколку се потврдат на конкретен организам, да воопшто самата терапија не се аплицира додека нивните вредности не се доведат до ниво каде што би биле сигурни дека ја минимизираме веројатноста за резистентност, а ја максимизираме веројатноста да учиниме добро, односно да преминеме во фаза на лекување и отстранување на туморот. Сега ти си фокусиран на ова затоа што верувам дека е потребен огромен фокус, нели, за да се обработи сето ова и за да може да се овозможи истото, но размислувам вака слушајќи те дека генерално покрај овој карцином кој што е можна важно да се наоѓа начин да се истретира, рано диагностицира и да се спасува човечки животи, што е крајната цел. Генерално то здравје во стомакот, бидејќи овие сознанија се многу битни за бактериите, може би ќе доведе до некакви можности да се предвиди како да се превенира воопшто да дојде до тоа. Има ли таков потенцијал, може би? Затоа што не знам дали ме разбра, дали добро кажа. Дефинитивно. Значи, зашто се слушам со овие бактерии, што таму постојано се случува рамнотежа, симбиоза, нерамнотежа, веројатно можеби во иднина би можеле да доаѓаме и до такви некои сознанија. Тоа не е целта. Значи тоа не е целта, затоа што процесите што се случуваат во цревата се практично имплицираат многу други процеси во нашето тело. Сега ние можеме да направиме дигитализација, односно нели земаме примерок од фецес, фекален примерок, го обработуваме во лабораторија, се дигитализира и потоа работиме на податоците кои се дигитализирани. Меѓутоа е прекомплексен систем. Значи, генерално, да се вратам на прашањето, значи, идејата е дека она што се случува е поврзано со начинот на кој живееме, со начинот на кој функционираме, она што го конзумираме и слично, и утврдено со научни студии кои се прават и кои ги правевме на Универзитетот Аџибаден во Истанбул, дека доколку пример се случи постоење или доколку се случи одредена промена во начинот на исхрана или во начинот на функционирање, се менува пејзажот на бактерии кои живее во самите црева. Таа промена
може да имплицира или воспалителни процеси или потенцијал за развој на карценогени заболувања или да имплицира на состојба на рамнотежа. Баш би ја кажал како рамнотежа. И сега зошто реков дека е комплициран систем? Ние правиме скриншот, барем јас така го викам. Меѓутоа, од моментот кога ќе се земе примерокот, повторно функционираме во одреден екосистем, конзумираме одредени нели работи за да екзистираме, за да преживееме и сето тоа веднаш влие на нашата, да речам, и состојба здравствена и благосостојба која може да ги активира, односно да активира одредени процеси и метаболити со цел, нели, да се случи нешто или да настане одредено воспаление. Да, на крајот на криштата сите знаеме, секој ден различно се чувствуваме, особено ако имаме осетливи, така ќе кажам, стомаци. Кој во моментов може да го користи ова што им го даваш како практично оружје или сознание? Дали воопшто се применува овде, се користат ли овие така, сознание? Тука генерално имаме потенцијал за искористување, значи минатата година баш го презентирав на клиниката Жан Митрев, и тие се доста отворени и заинтересирани за примена на вакви методи. Значи се уште е во фаза на клинички истражувања. Така. Меѓутоа еве во Турција моментално на универзитетот Аџибадем се прават и истражувачки и комерцијални анализи на микробиом кои доведуваат до одредени сознанија поврзани со состојбата. Тука исто така мислам дека се прават во Ману. Меѓутоа пак ќе речам од аспект на медицинска применливост се уште е во оние клинички студии и комплементарна алатка која може да помага и која се уште се истражува затоа што како што го започнавме разговорот, е се уште млада гранка која очекуваме допрва да го доживее својот пик на развој од аспект на академска фела, од аспект на применета вештачка интелигенција од индустријата во биоинженеринг, со цел реално да си најде свое место во апаратурата и во начинот на дијагностика и на работа на самите онколози. Тука го гледам буквално исто како минатата година имав прилика да бидам говорник на Data Science конференцијата во Белград и баш на биоинженерската трака и таму видов многу интересни софтвери, односно истражувања кои преминале во софтвери, кои се поврзани пример со карцином на дојка кај жените, каде што се работи со пикселажа и контраст со цел да се откријат аномалии на слика кои со човечко око е практично невозможно да го откри најголемиот експерт за таа област. Так. И како комплементарна алатка веќе влегуваат во делот на медицинска дијагностика и во делот на работа. Така да верувам дека треба време додека да помине онаа фаза на лазење за нештото да проводи и после да може да го искористиме во полн капацитет во насока во која сакаме. Сите револуционерни третмани и методи почнале со вакви чекори и лазења, но она што може да не радува е дека вештачката интелигенција напредува многу брзо, нели, воопшто методите и вие научниците во тој сегмент на науката и можеби ќе биде побрзо отколку вообичаено нешто во минатото, нели, што па ајде во тој контекст колку според вас, како изгледа нашата иднина, вака попросто кажано, како за нас со употреба на вештачката интелигенција? Кои се предикциите, како ќе живееме, можеби за 10 години? Многу луѓе ми го поставуваат тоа прашање. Значи, многу луѓе сметаат во моментов дека вештачката интелигенција практично е, не знам, го доживува својот пик и е дел од нашето секојдневие. И јас како што напоменав сум во вештачка интелигенција уште од 2011 година, а вештачката интелигенција како концепт е од 1950 година. Уште тогаш луѓето размислувале, Алан Тјуринг и така натаму како машините да размислуваат. Она што го гледаме дека вештачката интелигенција, односно незината демократизација и достапност во моментов од аспект на технологија, меѓутоа и финансиски, генерално ќе ни помогне да автоматизираме одредени процеси, да научиме нови сознанија и да одредиме ново знаење, кои ќе ни дадат простор мислите и фокусот да го насочиме во работи кои когнитивно ќе донесат дополнителна вредност која ќе се автоматизира и ќе се стави на располагање на самото човештво. Го гледам како повеќе како еволутивен чекор, а не како еволуција, а не како револуција. Затоа што е некако природно да се случи како трансформација и да донесе момент на неизвестност. Меѓутоа, од друга страна сме свесни дека генерално капацитетот кој го имаме од аспект на хардверска и софтверска основа ни овозможува да правиме работи многу побрзо, односно незамисливо како никогаш претходно. Да.
веќе кој чепнал малку може да забележи. Баш така, во било која Да, област. во било која област, добро, таа неизвестност е логично да создава, нели, и оние спротивни мислења за развојот на сево ова. Ќе учествуваш на Теч Самит тај, така, 30 септември и 1 октомври. Ќе зборуваш на оваа тема, претпоставувам? Да, баш оваа тема ќе биде во главен фокус, ќе бидам говорник и ќе ги изнесам деталите за самата методологија. Дополнително дел од една панел дискусија. Ова се ќе се одржува на 30 септември и 1 октомври во Македонската опера и балет. Годинава како Теч Самит тимот ја посветува на прерано починатиот Филип Аврамчев и дополнително неговата мисија и визија да Скопје стане дел од нерегионалната светската мапа на технолошки случувања, збиднувања кои не само што ќе стават нашата земја на таа карта, туку генерално ќе не позиционираат во насока да и ние како земја и како професионалци учествуваме во нели обликувањето на светските случувања предизвикано заради самата вештачка интелигенција. Па така годинава генерално имаме и голем број на македонски говорници, покрај нели луѓето кои ќе дојдат од странство, имаме и македонски говорници од тука, има македонски говорници со интернационално искуство и генерално ќе се говори на различни теми, главен фокус медицина, меѓутоа ќе има паметни градови, ќе има индустријска дигитализација, етичка применетост на вештачка интелигенција, агентно базирани системи и така натаму. Значи ќе биде интересно. Да, ете, драго ни е што постои Теч Самит и што не позиционира на овој начин, но уште подраго што имаме македонски научници, нели, кои што можат и да зборуваат и да работат на ова поле. Информирајте се повеќе ете за настанот на интернет и бидете дел од него, зашто да не. Благодарам многу, Миодраг, ми беше драго што беше наш гостин. Преминав на ти затоа што ми беше многу пријатно и затоа што си непосреден. Ви благодарам и вас за поканата и стварно ми беше драго да поразговараме на оваа тема и ви благодарам што го препознавате овој потенцијал и што наоѓате простор програмски да го вметнеме и да го допреме до пошироката јавност. Одвај чекам повторно да се дружиме, знам дека ќе има уште многу откритија, многу теми, а ние сме многу љубопитни, имаме уште многу прашања, па ќе бидеш повторно наш гостин, верувам.